4 скали без ограда, пристапна рампа, спуштени рабници и ниту пак обележан паркинг простор за лицата со попреченост. Ваква е сликата пред подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Куманово. Граѓаните кои се движат со ортопедски помагала, слабовидните или слепите, спречени да го остварат уставно загарантираното право да дадат подпис за некој од кандидатите за еден председател на државата. Тие се уште се соочуваат со архитектонски бариери во јавните установи. Златниот олимпиец Бранимир Јовановски, кој е дел од Сдруженијето Мобилност, смета дека државните институции треба да бидат први кои ќе ги уриваат бариерите, ќе им покажат на останатите дека лицата со попреченост не се граѓани од втор ред. Време е да се сруши парадигмата дека лицата со инвалидност се неспособни и болни. Тие ниту се болни, ниту неспособни. Тие можат и текако да дадат допринос во општеството, само доколку имаат соодветна подршка. Една од подршките е токму рушење на вакви бариери, односно можноста за нивното непречено движење, нивното непречено пристапување и самостојно движење, што е пред се многу важно. И лицата со оштетен слух честопати не можат да ги следат политичките кампањи, не знаат ниту што ветуваат кандидатите во изборната програма. Љубиша Савески вели дека партиите мора да најдат начин да ги информираат, иако имаат право на глас како и сите други граѓани, во повеќето случаи не можат да го искористат. И ова е проблем кој не се решава со години, па многумина од лицата со попреченост не одат да гласаат поради неможноста да стигнат до избирачкото место. Местата не се прилагодени за гласачките. Нема толкувачи, например, ако се појави одреден проблем. Лицата со колички имаат проблем со архитектонски бариери, тесни ходници, пречки на тој пат. Немаат кој да ги крева, кој да ги носи. Тоа се практично избори кои се случуваат во образование, во згради на образование кои не се прилагодени. Да не ви раскажувам како изгледаше гласањето во пандемијата со COVID-19, кога моравме да одиме на гласање и нешто преку маската ви шепотат, ви кажуваат, не сакае да ја симнат, а ние глувите единствено се подпираме само на читање од усни. На почетокот од годината апелација ја потврди пресудата на Основниот суд, откако Хелсиншкиот комитет во 2021 година поднесе тужба за дискриминација. Од Движењето против хендикеп, Полио Плюс, бараат владата и Државната изборна комисија да ја применат и да обезбедат пристапност до избирачките места. Поред одлуката, избирачките места и материјали треба да бидат пристапни во целосност за сите граѓани. Ја повикуваме Државната изборна комисија, како и владата, да постапат по напатствијата и целосно да ја извршат донесената пресуда. Законот за пристапност е донесен пред две децении, но недоволно се спроведува.